Матурантите го славеа завршувањето на средното образование. Матурата е посебно доживување за секој адолесцент, а како круна на средношколското образование се случува матурската прослава. Пред најлудата средношколска ноќ се прават илјадници планови, се оди во странство, се купува, се прават фризури. Јас се викам Владко Постолов. 4 години во Гошев Викентиев поминаа многу убаво, брзо. Имаше и многу добри работи, па и многу лоши, да кажам. Многу убаво. Добро, кажи ми што заврши? Телекомуникации. Да. А што понатаму, дали ќе завршиш на факултет? Па да, планирам нешто. Не сум многу размислил на темата, планирам нешто да се заврши. Што очекуваш од оваа вечер и како се подготвуваше за вечер? Па очекувам многу добра забава, да се забавуваме сите класови со нашите професори. Спремањето ми беше една недела. Катерина Јанева. Добро. Што заврши, кој клас? Телекомуникации, 4-1. Добро, како поминаа 4 години во Гошев? 4 години во Гошев Викентиев поминаа многу брзо и многу убаво, сложно. Велков Кристијан. Добро, што заврши, кој си? Електротехничар, енергетичар. Со 4 години. Со 4, да. Како поминаа овие 4 години во Гошев? Па супер поминаа. Професорите беа доста коректни и доста фер спрема учениците. Па и понатаму планираме да се запишеме на факултет. На што ќе се запишеш? Па планираме, ќе видиме. Во Штип ќе биде. Добро. Кажи ми што представува ова вечер за тебе, матурската вечер? Ова вечер представува прекрасна вечер за сите славеници на матура. И треба да си поминеме убаво, без никакви проблеми. Супер. Јас сум Силвана Стемилова, од 4-3 клас, завршив компјутерски техничар за автоматика. Овие 4 години завршија незаборавно, имаме многу добри спомени, се ќе биде многу тешка оваа разделба. Кажи ми што понатаму? Па планирам пак на информатика, па ќе видиме дали Штип, дали Скопје. Строги ли беа професорите? Не, секој на свој начин. Добро, кажи ми како се подготвуваше за матурската вечер, што за тебе представува оваа вечер, околу фустаното, околу креацијата, дали е твоја идеја? Па вака, за мојот изглед се подготвував некаде околу месец и пол. Вака сакав да изгледам и сето тоа што го најдов одговараш. Јас сум Христина Милцова. Што заврши во Гошев Викентиев? Завршив електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Добро, како се задоволна од 4 години, како помина? Супер, се беше прекрасно, забавно, дружба со професори, ученици и така. Ќе продолжиш понатаму на факултет? Да. На кој факултет одлучи? Се уште немам одлучено што точно. Мислам дека во Штип ќе дам на Гоце Делчев. Класните раководители задоволни од учениците со надеж дека повеќето од нив ќе бидат успешни граѓани со кои ќе се гордеат. Јас го водев класот 4-1. Учениците, денешните матуранти, можеме да кажеме дека беа супер клас. Со оценки имавме од секаков тип, од двојки па до петки. Значи, шаренило од оценки, шаренило од бои, млади перспективни ученици кои што се надевам ќе прераснат во идни инженери, доктори, бизнисмени и така натаму. Па генерацијата дечките се добри, беа послушни, добро учеа, нема никој да повторува, тоа е доброто. Имаме освоено второ место на републичното такмичење, тоа е Никола Николов, овој ни е кандидатот кој освои второ место. И сега чекаме на една убава весела горе, заедно сите да прославиме како што треба. Матурантите од Средното општинско училиште Гошев Викентиев, организирано со своите класни раководители, влегуваа во училиштето, каде претходно секој се фотографираше за спомен. Откако го одржаа последниот класен час, во дворот на училиштето се провеселија со трубачи. Понатаму организирано со автобуси се упатија во паркот и продефилираа на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри. Таму ги чекаше толпа народ кој излегол да ги види овогодишните матуранти. Откако заврши дефилето, се упатија на славење на мотелот Градче. Матурантите ги поздрави директорот на училиштето. Најпрво би сакал во моје лично име и во името на училиштето да ви го честитам на сите матурирањето.
Поминавме со вас 4 добри години и на крајот е време да се уште малку разделиме. Нема многу да должам, значи овој момент е поврзан и со вашето созревање. Групата Бекри ги забавуваше матурантите до раните утрински часови.